За јакнато обезбедувањето на државни институции и амбасади по апсењето на тројцата повратници од ИСИС кои подготвувале терористички напади во земјава. Дали сме безбедни во моментот во главата? Сме безбедни. Новиот дуп за Шик Јелак во Тетово продолжува да ја бранува јавноста. Сето ова мириса на многу корупција и на многу судир на интереси и конфликт на интереси, но уште побитно, за мене најзагрижувачки, е што тоа се прави за човек кој што е против евроатланските и европски интеграции на регионот. Собственоста на дотичниот господин во Шик Јелак е остварена 2015-14 година и слично. Го проверивме историјатот на земјиштето. Во Македонија лесно се гради, а ужасно тешко се урива дивоградба. Системот дозволува да секој за себе најде аливи. Сторија за три експонирани случаи. Водрен конгрес ќе има до крајот на оваа година. Дали Сашо Мијалков стои зад иницијативниот одбор за смена на Мицкоски? Колку што знам, Сашо Мијалков нема лидерски амбиции.